По одличните искуства во изминатите две години, Општина Кочани одлучи и во наредната 2017 година да продолжи со субвенционирањето на градскиот превоз на патници. Имено патниците кои се возат со градските автобуси на утврдени линии во рамките на градот и другите населени места, за билет плаќаат само 10 денари, бидејќи другите 10 денари на превозникот му ги плаќа општината. Анализата за оправданоста на градскиот автобуски превоз во Кочани потврдува дека во првите 10 месеци годинава оваа услуга ја користеле 7200 патника. Нивниот број од година во година е се поголем, бидејќи на тој начин граѓаните штедат и пари и време. Најмногу патници се превезуваат во четврток, кога во Кочани е пазарен ден. Инаку, градскиот автобуски превоз во Кочани е воведен со одлука на Советот на општина Кочани уште на 22 април 2014 година, а го користат жителите од повеќе населени места. Автобуските линии започнуваат од 8 и функционираат до 18 часот. Градскиот автобуски превоз се обраќа на релација од населбата Оризари, Усова чешма, преку Бовчалукот до Хотел Национал и обратно, со што се поврзани најоддалечените делови од градот Кочани.